Од селото на нејзините предци во Јужна Индија до главниот град Њу Делхи, кандидатурата на Камала Харис за претседател на САД анимираше многумина во Индија. Харис е ќерка на мајка индијка и татко од Јамајка. Of course, it's a sense of Се разбира, тоа е чувство на гордост за нас, да се биде прво жена, а потоа и со индиско потекло. Е навистина добро чувство. It's quite an Тоа е голема возбуда за некој како мене, обична девојка во градот. Харис не е единствената индиска врска со американската претседателска трка. Уша Венс, сопруга на републиканскиот кандидат за потпретседател, има индиско потекло. Многумина во Индија не знаат за неа. Оние кои знаат го гледаат тоа како почит кон земја каде имигрантите може да остават белег. Both of them having Тоа што двете имаат улога во изборите е многу добра работа за нашето индиско потекло и диаспора, но мислам дека тоа е многу поважно за американскиот систем. Сепак, недостасува еуфоријата од пред 4 години кога Харис стана потпретседателка. Некои велат дека таа не го истакнала својот индиски идентитет. To be very honest, we didn't hear much of her in India. Да бидам многу искрен, не слушнавме многу за неа во Индија, бидејќи можеби како потпретседателка, нејзините врски со Индија не беа толку одлични. Не добивме многу вести за неа. Можеби тоа е причината зошто многу млади индијци прашуваат која е Камала Харис. I think that it is not on social media. Мислам дека не е на социјалните мрежи. Повеќето вести ги добивам само од социјалните мрежи. Не гледам многу канали за информации. No. Не, не знам за неа. Оние кои ја следат изборната трка во САД ја гледаат кандидатурата на Харис како уште една огромна пресвртница за индиската диаспора во западните земји. Поранешниот британски премиер Риши Сунак исто така има индиско потекло. With UK. Со Обединетото кралство и сега Америка, индијците се секаде и тоа е добро. We were always very proud of our Од секогаш бевме многу горди на нашите индиски колеги, кои се снаоѓаат толку добро во Америка како врвни извршни директори и претседатели на различни компании. Професорката по историја Арчана Оџа го поврзува подемот на Харис со зголеменото влијание на индиските американци, етничка група со најголема заработувачка во САД. In terms of population, we may not be Во much. однос на населението, можеби не сме многу што се однесува до САД, но останува фактот дека економски тие се многу моќни, така што во одреден момент ова требаше да се случи. Тоа што се случи сега е изненадување. Без оглед на причината, индијците навиваат за нејзиниот успех. मैं चाहता हूँ कि उस चुनाव में Сакам таа да победи и да го истакне профилот на Индија во светот. President of Претседател на САД, тоа е голема чест. Би било голема чест. Тоа е она што селото на предците на Харис се надева дека ќе се случи додека навива за нејзина победа.